Ниските температури и сушниот период, кој подолго време е присутен во Кочанскиот регион, нема да го доведат во прашање водоснабдувањето од бунарскиот систем кај Грдовци. Значително намалената потрошувачка на вода во споредба со летниот период дава комоција системот да работи со намален капацитет, што им ја олеснува работата на комуналците. Зимата засега не го нарушува ниту работењето на водоводната мрежа, што значи дека нема посериозни прекини, односно дека водата од градскиот водовод стигнува до сите семејства. Еве, и во зимски услови комуналното јавно претпријатие ги обавува секојдневно своите обврски во различните сфери. Во делот на водоснабдувањето без проблем, мислам, иако е и нормално дека помалку проблеми треба да имаме, бидејќи е намалена и потрошувачката на вода од граѓаните, не ја користат за наводнување, освен за неопходните потреби. Ситните кварови кои се јавуваат, благовремено ги отстрануваме, така да системот функционира, во најдобра состојба е. Дека граѓаните може да бидат сигурни од аспект на водоснабдувањето, придонесува новоизградениот бунар кој е приклучен на веќе постоечките. Сепак, неговото значење ќе дојде до израз наредното лето и во шпицот на потрошувачката на вода, кога од бунарскиот систем ќе се испумпуваат над 250 литри вода.